Прилепските угостители со позитивни оценки за Законот за работно ангажирање на лица, кој што стапи на сила со почетокот на 2026-та. Истакнуваат дека токму тој ќе им помогне во сезонскиот период, кога постариот персонал заминува на работа во странство, а тие ќе можат легално тогаш да ангажираат лица помлади од 18 години, како шанкери, келнери, готвачи и помошници во кујна. Само во лето во Прилеп недостигаат од 30 до 40 проценти луѓе кои што работат во секторот угостителство. Многу добро што има такви олеснувања. Во тој период знаеме дека сите наши млади што се повозрасни ода во Хрватска, во Црна Гора, во блиските земји кај што таму му е подобра, повисока му е платата и сега кај нас се јавува вакуум кај што снемува работна сила, а кај нас исто така се зголемува малце работата во тој период, пошто си ида странците. Бенефитот е добар што ќе бидеме сигурни, ќе си го осигураме сите деца, имаме многу интерес од младинци што сака да работат, да си пополнат, да си зема некои други пари за одмори, за буџет сопствен, за такви работи. Ќе се осигураме посигурно да работиме, да бидеме и ние посигурни. Но ако овој проблем за угостителите веќе е решен, сега тие стравуваат од новиот предлог закон за пушење во угостителски објекти, од кој што стравуваат дека може да им се намали работата. Имаат свои препораки како може истиот да го заштити и здравјето на граѓаните, но и како тоа да не влијае врз нивната работа. Кај нас временската амплитуда е од 50 степени, минус 10 до плус 40 или минус 15. И ние овде, мислам, ќе претрпиме големи штети во однос на тој период, ама тоа е, ќе видиме како ќе се одвива работите. Сѐ уште е предлог, да видиме дали ќе се усвои, дали ќе има некои други измени, олеснувања во однос на угостителството. Ако бидиме повикани, би дале предлог, кој како сака, нормално со надокнада, како што си плаќа лиценца ноќните клубови и кабареата, секој објект да си одлучи за лиценца, макар да биди барем во летната бавча, да има и дел, пушачки дел, да не биди целосно објекто, а физички одделен да биди нормално. Не како сега што се, да речам, отворени летните бавчи споени со внатрешниот дел. Во моментов има три иницијативи во предлог законот како да се одвива пушењето во овие објекти. Првата е да се има три отворени страни на летната бавча со тврд кров. Другата е со шатори и тенди, исто така од трите страни отворени. И третата иницијатива е исто со тврд кров, шатори и тенди и зависно од позицијата околу да има банери или огради, но не поврзани со самата кровна конструкција.